ве назад во студиото, видно расположени, некако си го затиравме муабетот околу децата, сите имаме деца, околу воспитувањето, па како е со две, како е со три, па едното малце повеќе учи, другото не, со Драган малку се пошегуваме. Другото да е живо и здраво. Другото да е живо и здраво. Често знаат тоа кај нас во Македонија да го кажат, нели? Сега, нели, не го кажуваме во со лоша намера, но често луѓето знаат, така. Да си... Па добро, различни се, различни се децата, да. Дефинитивно. Мене порано ми беше тоа чудно, заради тоа што во исти амбиент, во исти услови, со ист пристап, да. Со исти вредностен систем, и тоа различни се. Секој дете си има своја приказна. Дефинитивно. Едно учи повеќе, другово па, малце да, по-малку. Да, ама другото е по-добро во нешто друго, да. Третото се снаваѓа во нешто, не знам, поинаку. Така што битно е да знаат дека се семејство. Така. И мислам дека тоа е суштината, не може да бидат сите исти, ама да се поддржуваат меѓу себе и да имаат семејни вредности. Тоа е. Инаку едниот ќе биде подобар во едно, другиот во друго. И нормално да биде така, нели? Не можеме сите да бидеме подеднакво добри во се. Не сме сите исти, така. Драга, најде малку повеќе околу Македонската информативна агенција. Приказната околу сето тоа. Како добро, започна, како е да се биде прв човек? Па, многу поразлично од тоа да се биде уредник, да се биде новинар. Добро, што значи тоа? Па не знам, за мене наједноставно е репортерството, искрено кажано. Одиш, го правиш настанот, го пренесуваш, пакуваш некои 2 минути, минута и 30 секунди колку ќе ти дадат, даваш на уредникот. Уредникот е поголема одговорност за тоа што тој, зборуваме за дневник, треба да ја спакува приказната на дневникот и треба да ги најде кои се најинтересните приказни, да го најде аголот, да ги даде најавите и да ја продаде приказната на, што видиме условно на гледачите, за да биде гледан. Е сега, директорот над сето тоа, треба и приказната која што е новинарска да ја има в предвид, да знае кои се приоритети, кои се клучи настани, што се, меѓутоа треба да обезбеди и плата, треба да обезбеди организација, треба да обезбеди систем и треба да ги види слабостите за да може да ги елиминира. И сега не е врзна, знаете, тие стереотипи кои што имат, се зависи од директорот. Ама ич не зависи од директорот, заради тоа што ти имаш над себе Министерство за финансии и ќе дое некој, абе да ме вработиш. Абе, супер, како да те вработам? Ја треба да испратам до Министерството за финансии да ми дадат согласност за да ја те вработам. Така. Они ги врзуваат приказни, абе, директор си можеш се. Не е баш така. Така што многу е различно и во МИА се случија многу промени, во смисъл концептуални промени. Така. Да речеме, МИА беше класична агенција предходно, која што агенциите се друг тип на новинари, кои што... Не се тркачи, што викаме ние во тој контекст и има друга провокација, повеќе да имаат повеќе вести, отколку да имаат по-квалитетни вести. Ние се влеговме во еден мултимедијален пакет, значи направивме нова систематизација, нова организација, се работат теми, се работат анализи, за разлика од порано што го немало тоа. И тоа деновиве правиме баш анкета меѓу корисниците, тоа се медиумите, тоа се амбасадите, значи не користат, имаме огромен број на корисници, не меѓу граѓаните, туку конкретно на сите оние кои што не користат. И јас сум искрено среќен дека реформите успеале, забележано е тоа кое што ние го работиме, дека е многу поинаку од порано, дека се информираат, не само ги преземаат информациите, туку и се информираат од оно што ние го пишуваме и го анализираме. Има уште стравотно многу работа заради тоа што ние се влеговме во мултимедијалниот аспект, заради тоа што порано стандард беше фотка, текст и одинатаму. Новата провокација мултимедија, заради тоа што сега е ексклузивноста, порано ако да речеме се чекаше на вести ајден ке го кажав на ајде канал 5 или било која телевизија да видиме да слушнеме што е. Сега вие тоа го имате онлайн на Facebook, дешавкава е, снимаат и лајф иде. И сега ти немаш веќе ексклузивност, ама имаш професионалност, како ќе го спакувам и дали ќе ги добијам сите информации и дали ќе имам сите страни во приказнава за да биде. Сега, јас сум среќен што, да речеме, се уште е репер на проверени, точни информации, за разлика од се она што е понуда на пазарот. И мене ми е многу драго кога слушам од колегите, чекај, вие го објавивте? Не го објавивме, а ние нема да го објавиме ако не го провериме. Аха, така. А што ме објавено кај вас, тогаш веќе добива на тежина сито тоа. И тогаш можеш ти да растеш во
приказната да ја тераш во која насока сакаш, дали имаш повеќе линкови, повеќе. Така што во МИА, ама има уште многу работа. Е, сега, еден од клучните проблеми за МИА е одржливоста. И тука е проблем што со години не била третирана како што била третирана и сега буџетите се стравотно мали и кај сите, меѓутоа и кај МИА. Да, ние заработуваме дел сами, меѓутоа тоа е недоволно за, за таа одржливост и предвидливост за да можеш да градиш нови процеси. И сега почнавме една процедура на правење на закон за МИА, кај што ќе бидеме издвоени, нема да не третираат, кој што ја знам да кажам, на наседници или во влада, и нова, ние не сме агенција за пасишта, ние сме, не сме, сакам да кажам, како било која друга владина институција, туку ние сме агенција која што работи 24/7, која што работи и сабота и недели, во недели ја треба да исплатам и прекувремени, и дупло пари, и слободни денови, значи по сите стандарди кои што се загарантирани според колективниот договор, а со тие пари ја не можам да функционирам и да чекам, затоа што ние мораме да бидеме присутни секаде и сега тој мултимедијален пакет на, на стримање, тоа се новите провокации и јас сум оптимист, меѓутоа има многу работа. Има многу работа за да ги смениш навиките кај луѓето, затоа што ние имаме и концептуален судир кај дел од повозрасните кои што викаа, што ке ти е тебе, видео, Драган сака камера, сака да се игра со камера. Мултимедијалниот пристап е тој, мора да има, затоа што секаде во светот е тоа. Така, заради пристапот и заради професионалноста, затоа имате добиено и домашни меѓународни награди. Ирина, и вие имате голема одговорност, вие сте основач на платформата Сончогледи. Не е лесно, сигурно, да се направи сето тоа. Оно што мене исто така ме интересира, што треба да знае еден родител, во Македонија зборувам, на дете кое што е со посебни потреби, на што треба да се навикне? Колку и лошо да звучи, треба да се навикне, но реалноста е таа. Значи во Македонија, ако не можеме да промениме, мора да се навикнеме на некои работи. Се надевам дека во скоро време тоа ќе се смени. Кои се предизвиците? Не е лесно. Вие изгледате вака многу позитивно, сте многу насмејана, но само вие се знаете какви биле почетоците и какви предизвици сте имале, посебно боли кога станува збор за своје дете. Да, не бев секогаш насмејана, да се разбереме. Значи, кога се случи тоа што се случи, значи он се повлече за ден-два после вакцина и добиваш дете наеднаш кое што е цвеќе. И воопшто не е лесно и година-две траеше процесот каде што не знаеш дали да бидеш тажен, гневен, дали да се само обвинуваш, бараш решение, решенијата се никаде и да бидеш како, просто кажано, како гуска во магла. Значи, не знаеш кај одиш, не знаеш кај тераш и не знаеш никој може да ти помогне. Тажно е што многу голем процент од родителите се чувствуваат така и долго остануваат во тој период. Значи, а не би требало. Една од поголемите проблеми е што системот нема капацитет, значи нашиот систем нема капацитет да ги обслужи родителите. Значи освен тоа што некако може да се добие дијагноза за, нели, состојбата на детето, се друго е веќе, не сам само мисловна именка. Оние кои што вистински треба да работат со детето се родителите. Кои што се дома со нив. Значи поддршка за нив нема никаде, значи каде да прашате, во која институција, значи психолошка поддршка, нели на системско ниво, дали има поддршка, како, нели, во кога ќе влезеш ти во симпо, ева, за ментално здравје, дека излегуваш со дијагноза и ти викаат тоа, пие витамини, носи го на логопед, носи го на дефектолог. И тоа, знаете, од целата приказна за своето дете и како ја треба се чувствувам и што треба да правам во текот на денот, тоа е едно како зрнце грашок во едно цело едно тенџере. И сега они мислат, добро, сега имам дијагноза, сега, значи, ќе го носам на логопед, ќе го носам на дефектолог, добро, нешто правиме. Од сето тоа ништо не се случува поради фактот што оди 45 минути на логопед, 45 минути на дефектолог, пие витамини кои што и така, и самите родители појма немаат што ќе се случи со тие витамини или па со тие лекови. И останува дека, еве, ништо не се случува, ништо не се промени. Нели, она чувство дека леле ќе почнам да го носам и дека ќе се смени нешто, не се менува. Многу ретко се менува, многу малку се менува. Важниот аспект дека родителот е тој, посебно во аутизмот, како најсложена состојба на светот, родителот ја има, го има приматот на тоа што ќе се случува со тоа дете, како ќе се однесува, нели, дома, надвор,
дури на лекар кога одиме, докторот треба прво нас да не праша дали има сензорни поинаквости, дали детето има некои предизвици, дали знае, има говор, нема говор, дали да. Има разбирање така натаму, значи прво треба еден 15 минути разговор пред да почнеме било што да правиме со тоа дете, било каде и да отидеме. А за жал, искрено кажано, значи јас сум имала позитивни искуства, да речам, кога сме оделе на лекари, ни се случувале работи, дупневме глава и на одржавна, буквално многу позитивно не изненадија како се однесува. Но каде и да отидам, го нема гневот кај наставниците и кај лекарите или, да речам, администрацијата. Има само, ние не знаеме што да правиме. Значи, ние не знаеме, чини сакаме, ама не знаеме. Свесноста на ниско ниво и во образовниот систем, да, до некаде, да, може би е подобрано за разлика од порано. Вие ќе кажете, не знам. Пред три години, значи, законот за инклузија беше направен. Значи, збораме за инклузивно образование, кое што е лудило, затоа што скоро никаде во Европа нема целосна инклузија, а камо ли кај нас. Значи, збораме, ние сме тотално неподготвени за многу аспекти. Значи, за целосна инклузија да се случи, прво ние курикулумот мораме да го смениме, за да може тој да се адаптира на училницата и на сите тие деца. И сакам да кажам, значи, правиме нешто големо, а толку сме спремни, ич не сме спремни. И затоа сите фрлени во оган, и наставници, и родители, и деца, и секој се снаоѓа како што може, како уме, многу гнев, многу нели и отпор и кај едните и кај другите, многу изгорени и прегорени наставници кои што се обидуваат, родителите од што не знаат како стојат на страна и може би во денел, или нели во... Нема, ништо не е во ред. Се е во ред со моето дете, а детето не може на столче да седне. Така да со стојбата, колку да звучам сега така некако тешко, е таква. Е таква како и многу свесност, значи инклузивната свесност на која што се треба да сме сите подготвени, значи се да прифатиме, не само децата со попреченост или лицата, него воопшто секој со своите поинаквости. Мислам дека ние сме едно толку исплашено општество Македонија кога ќе земеме сега и баш во Турција кога бевме, нели секој разговара за својата држава, како се чувствуваш. Јас она што го верувам, Македонија е едно многу исплашено место. Значи, луѓето се сите во толку многу страв, во толку многу стрес, константно, значи, цело време сме во таа акутна состојба на страв и на стрес, да не можеме ни да се подсобереме да мислиме за нешто подобро. Затоа ги отвораме овие теми, ќе продолжиме секако да зборуваме секогаш барам во утринската програма на Канал 5 за ваквите теми, секако ќе помогнеме колку што можеме. Сега во продолжение би сакала да ги погледнеме фотографиите кои што Дита не ги испрати. Малце ќе вие сте се уште млада, но ќе ве вратиме малку во детството да погледнеме какви фотографии ни испративте. Има и со вашите родители. Ова е со мојот татко и мојата сестра. Така? Ова е во Тунис. Мхм. Кога професионално, работно бил таму, рековте, така? Да, каде што можноста да се престоја во таа земја, поготово во најмала возраст, е од исклучителна можност, бидејќи станува збор за сосема различна култура, места на живење. И можам да кажам дека тоа се тие елементи во еден пазал во животот и растењето на едно дете кои што се потребни за да целата симбиоза доведе до... Ова е во канцеларијата на мојот татко во академија. Сега е покоен, постојано ме кадеше во неговата канцеларија. Додека беше жив, секогаш нели со моите активности, чекај тато, чекај тато. Родителите додека ги имаме, постојано да ги бараме, тие се тие кои што не поддржуваат најмногу, кои што безусловно не сакаат и не ја даваат нивната поддршка. Сега има мојата мајка. Но секако големината која што имаше и која што и другите сведочат, секако за мене представува, како што реков и со Драган, привилегија да се работи во Националната галерија, во тие објекти, но исто така и привилегија да се бидат дете на исклучителни деци во општеството, кои што во континуитет работеа. И одговорност. И одговорност голема, за да се работи за добробитието на целото општество, да се израстат генерации, да се постојано да се соочувате со присуството на родителите и на студентите кои што подсетуваат. Ова е на моја изложба. Гордоста на родителите, секако, како што реков, од првиот црташ па до презентирањето на тоа што се работи во континуитет и да се биде присутен, е секако од голема поддршка. Така. Одиме понатаму со следната. Да.
Исто така, ова е на последната моја изложба Булки во Киц. Имате над 14 самостојни, над 50 групни изложби на секаде во светот, не само во Македонија, туку и надвор од Македонија. Ова е повторно во Тунис, со трите сестри и со мајка ми. Малечка многу. Да, јас сум тука до водата. Десна. Така. Да. Во ова фотографија. Со двите мои сестри. И ова е на факултет, со моите колешки, со професорот Симон Шемов. Така. Предходната година имавме и исклучителна изложба, една од најпосетените изложби на Националната галерија. Предизвикот е уште поголем кога реализирате изложби на личности на кои што од кого што сте учеле и кој што ви била како репер, да, и сега да идоли. Бирате во нивна поддршка како директор на Националната галерија е голем предизвик, но исто така и пак ќе речам привилегија покрај големите деци како Мартиновски и Борко Лазовски, многу други кои плеада на директори кои што биле во Националната галерија, да се биде и креатор на културните политики. Тука сум постојано во таа мала возраст, која што ретко ги покажувам овие слики, знаете. Да, навистина ми е многу драго што ете успеавте да ги најдете, да кажам, бидејќи сите сега се по телефони имаме фотографии, нели? Ретко ги гледаме оние кои што ги имаме. Ова е во резиденцијата, во југословенската резиденција во Тунис. Mm-hmm. Голема репрезентативна, како што доликува. Да. Тогашната Југославија и секако, и еве повторно со мојата мајка, една од најголемите поддршки, борбеноста и постојаноста и приоритетот да бидат секогаш децата, секогаш ми велеше, знаеш, дите треба приоритет да ти се децата, професијата, како и да, ќе се дојде само по себе, но детето е секогаш мајката, така е. Да бидеш добра мајка е првобитно. Еве сега, тука, постојано, со моите родители. Многу убави фотографии, навистина. А имаме убави фотографии од Драган, за кратко ќе ги видиме. Ние сами си ги најдовме, ама ги одобри. Не ги видов, ја не знам што сте... Сега ќе видиш, за кратко. Да. Еве и тука, уште една... Ова е фамилјарен. Так. Јас сум во синото тука до мајка. Многу убави фотографии, навистина. Јас многу ги сакам. Се подсетувам во овој момент и на моите вакви фотографии со семејството, бидејќи сме тука некаде нели генерацијски. Да. Многу ретко се покажам, бидејќи побарам нели фотографии од моето детство, реков ајде. Тука веќе по насмивката и над претходните не може баш да забележам, но тука таа насмивка си ја имате, што имате денес. Еве цветот кој што за мене секогаш моден детал. Так. Како затоа морам да ве пофалам. Значи секогаш од глава до пети, преубава, дотерана, многу момичка. Навистина, навистина. Ова е веќе во Париз. Каде што секогаш одсуството на мојот татко, секогаш да се биде на ниво на представување на својата држава со највисоките релации кои што беа значајни за функционирањето. Времето со него поминато тогаш беше драгоцено и секогаш искористено за да ги видиме и најрепрезентативните места кои што се посебност за Франција. Сигурно, во тоа време не секој дете можело да ги видите работи кои што вие и вашите сестри сте ги виделе. Еве тука уште една фотографија. Не, ја е повторно. Аха, ова е истата, да. Тоа се тие фризури во тоа време. Не знам точно која година, ама сите ние сме си имале вакви фризури. Значи, шишка, така. Тоа било по дефолт тако шишање. Еве ги од Драган фотографиите, да? Ја не знам што сте одбрале. А ти викаш одобри. Ке мора да ни веруваш. Добро, ајде. Ајде. Ништо, ова е керка ми фрисина. Така. Значи... Керка на тато. Што е? Од неја всушност имате и внуче, да, што зборувавме во првиот дел. Дека не знам кај сме сликани, ама... Убава среќна фотографија, насмејани, весели. Ова веројатно беше пред Лондон или кога се врати од Лондон, не се сеќавам, ама ние бевме во... Ние сме си во постојана комуникација. Дори тогаш бевме во побрза комуникација, отколку во Скопје кога се движи. Така да...
И... Доле десно, така? Ова е... Ова е која година? Обожавам црно-били фотографии. 70 и не знам, ова е во гимназија на разглас, која работевме уште од тоа време, јас се плеткам со микрофон. Еј, каја да е до тема? Ова е многу, многу одамна, дефинитивно. Ја сакам искрено вакви фотографии кои што ќе ве вратат и вас во минатото. Ова не е толку стара, ова е пред не знам точно колку години, но тука како музичар, пејач, ајде малку за бендот. Види, ова е репортерс, бендот кој што го направивме, снимивме едно CD, сите заедно, тука се Мире Вошњаковски, Жаре, јас, Петри, Боријан, авторски композиции, потоа добивме идеја дека тоа се може да правиме концерти, правевме концерти низ Македонија, десетина концерти мислам дека направивме, средствата што ги взимавме од влезници, ги дававме тогаш за семејството на Кежаровски, кој што така. Нели беше во затвор, тоа беше солидарност, за слобода за солидарност, така, така беше, мислам дека проектот, тогаш го направивме, нели синдикатот за новинари, го организиравме и... Така да, убави времења. Убави времења. Сега се собравме пред некој време да као со идеја да правиме нова приказна. Тоа сакам да прашам, да не спремате некоја нова песна. Пред нова година, пред нова година почнавме, ствари. Добро. Боријан не зезна, не дојде на проба. А, тоа беше натапани, така? Да, тоа е бубњарот. Или нека се уозбили, или ќе треба нов да барате. А, видите, ние, кај нас главниот проблем беше со да се собереме, за тоа што сите сме ангажирани. Така. И сега, најголем проблем беше проба да направиш. Едино концертите, кога беа, тогаш, окей, ќе се собереме, меѓутоа, додека се на проба, јас сум ваму, јас имам емисија, јас сум у Брисел, ова да, и тоа беше, како кажам. Ама добро. Ова приказна. Еве, значи, една фотографија во странство. Да, ова е... Ова е Лондон. Лондон, да. Да, Ројтерс. Мислам, ова веќе почуваат приказни дека мора да бидеш присутен секаде, само не дома. Да не се пропушти друга анализа, место кога ќе се види и го се слуша, нели? Да, да. Ејо. Ова исто. Ова е... 70-та нешто? 82-ра. Аха, 82-ра. 81-ра, 82-ра. Значи, ова е во војска и ја тука прв пат свирам бас. Значи, што тогаш љубовта? Да се биде на сцена музичка, не на новинарска. Мене во пет одлини ми купија гитара, затоа што одличен поминок, како да ви кажам. Така. А после тоа беше апарат, пошто втората љубов ми е фотографија. Следната година кога помниш одеш ги купиме фотоапарат. Па после беше за правење слики, нели тогаш се правеа. Така да. А ова е Бајо, Бајо го знаат Скопјани, Зизи го држеше Бајо и Вера, нели пакетот беа. Ние бевме заедно во војска и тој беше на тој ден кога требаше да свириме, отиде некаде, жити мајка, земи ти свири бас, остај гитарава, ја со Вера да се видам и толку беше, да, ова е Загреб, дефинитивно. Дори еднаш отидов пред десетина години, усвари кога беа јуту, има концерт у Загреб, и отидов специјално за да го постам, пошто ние бевме во еден средновековен замок, таму... Леле, штуво... Војнички приказни, добра. Со вас може буквално 2 сати, колку приказни имате. И малце ќе бидат 2 сати. Малце ќе бидат. Еве, во времето на Ајден со Герман Филков, да. И Јасна Вести, да, тогаш прпа беше тој проект со економски новинар и политички новинар. Леле, ја мислам ти ја ставили онаа фотка кај што се шминкаме, кај што се учевме да се... Не. Не, треба да има сега со некои спортски активности. Ја си спортал, јас сум далеко од спорт. Сам спортски активности, авантуристички дух. Таа страна да е, еве гитара. Еве, Рокси, ова пред 4 години си ја купив ова гитара и многу бев среќен, онак си ја гляв како, уф, шо е. Си ја фотнав, двете љубови тука е, да, и Рокси, горе у Сопиште, кај ми рекај што најголем дел од времето го поминувам, особено во лето, си селувам од Скопје и таму е сосема друга приказна во природа. Почис воздух, ако ништо друго. Па не е само почис воздух, него... Природа и се. Нема луѓе многу. Е, тука, што се случува на фотографијава? Дали само малку се разладувате или нешто? Не знам.
А ти затоа ми рече со параглайдери, викам, од кај знае дека јас сум летал со параглайдери? Да. Не, следната не, фотографија. Не, ова, ова е на Тара, ова, како се викаше со... Рафтинг. Рафтингот, да. Нешто се случува, викам, да, ги се прашам, да, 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 го прашувам тој што беше скиперот, може ли да се бања? Може, нема проблем, кога стапнав во водава, минус, не знам колку е. 430. Страшно го беше, ладно, мислам дека се одземам, кога, викам, чекай само да се измијам, да, да, ова е. Интересно искуство. Рафтинг, да. Е. А, зиплайн е ова. Ова е исто Црна Гора. Ова, ова жена ми повеќе сакаше отколку што ја сакав, искрено. Моравте. Па не, нема врска, немам ја страф. Ние и со параглайдер сме летале тука. Ја повеќе сакав да снимам, гледаш дека со, со телефонот ми облучен видео, да, што ја сакам. Какви фотографии се прават од оваа перспектива, да, верувам. Да. И многу е добро, да, ова е зиплайн. Супер. Та, тоа нешто иде што биче... Да, беше таа година многу убаво поминавме. Рафтинг, зиплайн, пошто ја не сакам класични, класични приказни на одмор, лежање на плажа, него повеќе беше манастири, шетање со джипови, цела приказна. И тука два како новинар, измајна. Со, со Киро Глигоров? Ова е, ова е Радио Скопје. Да. Ова е... Верувам дека е баш одамна. Ова е Радио Скопје, дефинитивно. Да, со пресателот Киро. Имавме разговори и потоа и пред тоа, така да, новинарска работа. Новинарска работа, новинарска работа. 10:26, леле, колку брзо ни помина и овој половина част, имаме уште некоја минута. Би сакала на крај, Дита, да кажеме кој е проектот за кој што зборувавме за време на рекламите, зошто треба да дојдат, нели, во галерија нашите гледачи, една порака убава, да, секако, а секако и од вас двајца сакаме нова порака за гледачите нутринска на крај. Нашите активности се многу, но еве во четврток ги повканувам сите љубители на уметноста, сите тие што не поддржуваат, да повелат во Чифтама во 7:30 и да го видиме целок купното 50 годишно творештво на Ангел Димовски Чауш, кој што во сите овие години непрестано твореше со непреслушана енергија во различни техники на негова скулптор, кој што е со голема креативна мог, па да видат и нешто различно во секојдневниот, па и тие што не наследат, да видат што може уметноста да им допринесе дополнително. Така, да си ги почитуваме македонските уметници, да го почитуваме нивното творештво, без разлика дали станува збор за сликари, скулптори, писатели и така натаму, да си почитуваме тоа што е наше, тоа што е македонско и да го афирмираме, нели, надвор од границите на, на Македонија. Драган, ке се согласи, жверувам со, со сето ова. Македонија е чудесна земја, има многу квалитети, само што ние се бавиме со глупости и со политики и, и, и фокусот е во таа приказна, не во она што го имаме. Значи, ние постојано нешто одиме во насока во тоа што го немаме, а тоа што го имаме го, го тргаме на страна. Да. Така што мора да се почитуваме прво себе си, да вложуваме во себе, во тие околу нас и, и само на тој начин не завис, не клевети, не злоба, не негативна енергија. Со позитивен пристап дефинитивно може да, да се оди напред. Меѓутоа треба да ги отвориме очите. Не, не само на што ни се сервира и ни се продава приказната ова мора. Ништо не мора. Меѓутоа мора да се работи и мора да се биде одговорен. Не да се очекува од некој друг нешто да ни донесе. Да, ова држава е наша и ние треба да сработиме за неа, а не државата да ни даде, треба да си ја почитуваме, треба да го почитуваме тоа што го имаме. Пак она што го кажавме, не тоа што го немаме. Така, баш убава порака, се надевам дека ќе се освестиме на некој начин и ќе почнеме да го, да го практикуваме тоа. Ирена? Порака, јас оно што можам да го кажам е дека родителите воопшто, грото од луѓето се родители во оваа држава, значи мора да се грижат за себе. За воопшто, нели, и целава држава да функционира и тие се тие граѓани на оваа држава кои што ако пред се не се спокојни сами со себе, ако не се во добро здравје, ментално и физичко, и семејството нема да биде во добро здравје и нема да може да придонесуваат воопшто во општеството и сето ова што го зборуваме да придонесуваат. Така да, грижа сами за себе прво и основно, за да можат да бидат инспиративни родители за своите деца и да можат да бидат инспиративни и за околината околу себе. Значи, да се зафатиме со себе си, така, многу повеќе отколку да се зафаќаме со се што е околу нас или на вести и на сите тие работи,
грижа за себе, за ментално, за физичко здравје, грижа за семејството и понатаму се друго ќе биде многу полесно. Ви благодарам на сите тројца што одвоивте време утрово да дојдете. Навистина ми беше чест и задоволство да разговарам. Ви посакувам пред се да сте живи и здрави, да се видите и понатаму успешни во секој во својата работа и да се видиме повторно. Ви благодарам уште еднаш. Да сме живи и здрави. Така. Драги мои, продолжуваме ние понатаму со нашата програма.